Од изненен стан во Скопје, каде што четворица ентузијасти пред лаптоп почнуваат да развиваат компанија, до компанија со 70 луѓе и операции на Балканот, во САД и во Јужна Америка, е еден долг пат кој што Дарко Давковски го изодел за да стигне до денешната форма на неговата компанија Growth Era. Во оваа епизода на Newbiz Podcast раскажува за тоа како почнал, а како стигнал до точката да развива и Sales Академија во која што се тренираат луѓето со вештачка интелигенција. Дарко, добре дојде во Newbiz. Фала ти, Наташа, на поканата. Добро ве најдов. Нема да почнем директно со тоа што најмногу ме интересира, да почнем со тоа што каде е твојот почеток? Каде почнува твојот кариерен пат, професионален пат? Како кога би требало сега да си погледнеш на назад што се си поминал, што би рекол дека се клучните моменти од твојот бекграунд што те довеле до тука? Па, мојот бекграунд е онака као клише за предприемач. Едва завршив средно, не успеав да завршам факултет, иако студирав финансиски менеджмент. И после тоа се вработив како шанкер во вински бар во Котор, во Црна Гора. И тоа ми беше прво, на некој начин, професионално работно искуство. Секогаш предходно и во денови као средношколец и као студент, сум имал, барем јас сметам, некој талент за комуникација, за организација на луѓе, сум правил фестивали и такви некои ивенти. И работата како шанкер баш добро ми се вклопи во моите вештини кои што ги имав, иако не знаев што значи тоа да бидеш шанкер, а камоли шанкер во вински бар. Напредував брзо во тоа место каде што работев и наредното лето заминав као за летна работа. Меѓутоа решив да останам и наредната година станав најпрвен менаџер на винскиот бар. После тоа станав генерален менаџер на компанијата која што оперираше со вински бар, ресторан и две винари, два вински продавници. На колку години ова? Ова е на 23. Супер, мотивацијски. Мотивацијски и после од таму се вратив. Додека бев таму, имав прв допир со на некоја форма на предприемништво, мрежен маркетинг. Се вклучив во една програма, доста популарна во Македонија, и таму имав прв допир со некоја форма на предприемништво, бидејќи мрежниот маркетинг си има свои негативни конотации кои што постојат, меѓутоа е исклучително битен модел за луѓе кои што имаат предприемнички дух, бидејќи ти можеш со многу релативно ниска инвестиција да осознаеш барем за како функционираат основите на продажба, на маркетинг, како да закажеш состано, како да презентираш и сите тие моменти. Тренинг. Да. И друга работа која што е многу битна во тој сегмент е затоа што ти добиваш ментор. Менторот е тој кој што те внел во приказната и он е у суштина мотивиран за ти да бидеш успешен, затоа што ако си успешен и он е успешен. Значи важно е да ти се погоди менторот. Да, ми се погоди менторот, морам да признам, и ми се погоди од аспект што ми даде книги да читам. И таму фатив еден баг на читање кој што и ден денеска ме држи. Фала му за тоа. Од таму се вратив во Македонија, се вработив како комерцијалист во една компанија за градежни материјали. И не бев добар комерцијалист, бидејќи комерција во Македонија, во таква индустрија, бара да ти седнеш во кола, да идеш да патуваш, да посетуваш клиенти, потенцијални клиенти. Јас немав дозвола, не знаев да возам, така да во Македонија многу тешко се прави бизнис преку телефон, каде што ти не се среќаваш со луѓето во живо. Меѓутоа во таа компанија бев еден од најмладите и бев технички подкован, у смисла знам да работам на компјутер, нешто основи. И те прашуваа колегите како да сочувам ова во PDF, како да пратам ова. Не само тоа, меѓутоа увидов еден проблем. Пример, собственикот на компанијата ќе побара некој извештај кој што ја треба да го подготвам
И сега аз ќе треба да влезам во 5 различни места за да хантам информации кои што после ќе ги составам, па листи пенкало, па ќе Дигитрон, па ќе собирам да извадам едноставен репорт на, што знам, на маржа на одреден продукт. И тоа ми отвори простор да размислувам во тој момент и се појави во исто време како потенцијален клиент в компанија се наоѓа, доаѓаат од локална компанија која што има ERP систем и тоа е тоа што ни треба и јас бев задолжен тоа да го имплементирам во компанија која што во тоа време беше во топ 100 во Македонија на основа на годишен обрт. Во тој момент научив многу работи за бизнисот, као финанси, операции, продажба, набавки, supply chain, сите тие моменти и тоа ми даде една самодоверба дека, окей, јас знам све за бизнис и сега можам да отворам свој бизнис. Меѓутоа не беше така. Како што обично бива, не беше така. Да, како што обично започнав бизнис, стартап компанија која што најпрво им почнавме со увоз на спешалти еспресо, од Полска увезувавме кафе. Тоа мислам дека е нели увоз на храна и прехранбени производи во Македонија, мислам дека тоа е посебна тема за подкаст, нема да навлегувам во тоа. Меѓутоа исто имавме и концептуална продавница во Скопје, каде што имавме спешалти кафе, коктели од кафе, гардероба од македонски дизајнери и слични работи, што беше многу популарно како концепт во Хрватска, во Белград, во Софија и во Скопје недостасуваш и викам, окей, тоа е тоа, го отворив и идејата беше супер, сите ја поздравуваа, меѓутоа никој ништо не купуваше. И после година и пол успеав првпат да банкротирам и дојдов во ситуација каде што веќе бев во долгови и сите работи кои што ги носи банкротот, ми дојдов после нели месец дена депресија каде што не знаеш што да правиш, сватив дека сите проблеми кои што ги имам во животот се парични и се решаваат со пари. И јас треба да најдам начин како да заработам пари. Отидов на Upwork, почнав да аплицирам за работни позиции каде што имам вештини. Вештините ми се знам да зборам англиски и знам да работам во Excel, во Microsoft Office пакетот, толку имам вештини. Аплицирав на 30 на места, на 2 ме поканија на разговор, на едното од нив добив работа. Работата беше cold calling. Да се јавувам во компании и да нудам производи, бизнес to бизнес. Никогаш тоа претходно не сум го работел, меѓутоа човекот кој што со кого почнав да работам ме научи на основите. После некое време станав навистина добар во тоа што го правам и во еден момент, сега ја убрзувам приказната, меѓутоа во еден момент Ендру, тој што ме вработи, вика, бе, кај си ти? Викам, од Македонија. Кај е тоа Македонија? Сега, како објаснуваш? Ваков грајндер кај се најде кај други? Дали има други вакви во таму Македонија каде да си? Викам, има. Океј, јас доаѓам, стартаме компанија. И слета во Скопје. Сега, интересно е што ја и Ендру работиме заедно година и пол, меѓутоа никогаш се немаме видено на камера. Ја имам само видено слика од него. Сликата е он во костум, вратоврска, нели бизнес. Може му од поодамна, кој бил најзгоден. И разговараме телефонски, меѓутоа немаме видео. У меѓувреме јас почнав покрај тоа што работев со него, работев и во една германска компанија како sales и project менеджер за блокчейн технологии. Исто не знам ништо за блокчейн како технологија, меѓутоа организација со луѓе, комуникација, окей. И таман онака почнав да се стабилизирам и ќе почнувам нова компанија, имам американски партнер. Моите дома, нели, као види Сине, ова да не е како со кафето. Да не е како со кафето, што се случи, имаш убава работа, добро си платен, смири се, стабилизирај се. Не, ќе почнувам бизнес. Океј, супер. И сега доаѓа Ендру, ја да го пречекам него на аеродром. И јас очекувам бизнесмен, а се појавува лик кој што има брада до тука, има гитара на рамо и има јадранки. И гледам вака, викам као,
ова ќе биде интересно. Имаше ли куфер за оделото? Не, немаше одело. немаше одело, буквално, онака као гитара, еден ранец и он има интересна приказна. Излегува од Америка 2008 за време на финансиска криза и патува по светот. Он е еден од првите, како да кажам, као дигитални номади, пред Тим Ферис да ја напише 4-hour work week. Дојде, изрентавме Airbnb и најдовме некои луѓе кои што знаеа да зборат англиски и имаа свој компјутер, Нема опрема, немаме маски, немаме столици. Ништо немаме. И во тој Airbnb четворица, покриени со кебиња за да има акустика, звониме по компании, бараме клиенти, успеавме да најдеме клиенти, од таму ни почна приказката, која што еве веќе трае 8 години. Како ја доживуваш сега компанијата во ситуација која знаеш што сте прошле, ако сега треба да, не знам, да ја продадеш евентуално, како би изрекламирал, што сте вие, што работите, што давате, па што сте посебни? Така, ние сме компанија за развој на продажба, помагаме на брзо растечки компании во било која индустрија, мора да се B2B, каде што учиме од нив, кои се нивните идеални клиенти, како изгледаат тие компании, кои се лицата во тие компании со кои што они би разговарале за нивното решение, и после преку телефон, имейл и LinkedIn пробуваме да стапиме во контакт со нив, да ги заинтригираме доволно за да дојдат на продажен состанок. Така да ние сме партнер за раст на компании во најразлични индустрии и работиме исклучиво на американски пазар. Што е најтешкото? Да најдеш луѓе кои што те работат или квалитетни пред се, или да најдеш компании? Клиенти? Луѓе. Како резултат на тоа што бараш луѓе, прерасна целиот ваш концепт во Sales Академија или сакавте Sales Академија, па ви спонтано ви се наметна тоа дека може и луѓе да си рекрутираме од академијата? Не сакавме академија, ние сме Sales агенција во суштина и тоа не е на наш. Тоа е нашата примерна работа, ние работиме и помагаме на компании да пораснат, меѓутоа ова што го правиме бара луѓе. И у почетокот кога стартавме, у почетокот имавме проблеми да најдеме клиенти. Нели, као не знаеме каква цена да поставиме, како да го спакуваме тоа што го нудиме, меѓутоа у еден момент релативно брзо ни треба 6-7 месеци, свативме како тоа треба да го правиме и почнавме да продаваме со брзина од 20 нови клиенти на месец. Сега свативме дека окей, ќе продаваме 20 клиенти, меѓутоа сега треба да завршиме тоа што сме го ветиле. И треба да најдеме луѓе кои што ќе знаат да прават cold calling, ќе знаат да напишат имейл, ќе знаат да комуницираат професионално на LinkedIn или барем ќе имаат профил на LinkedIn као. И многу ни беше тешко да ги најдеме тие луѓе. Памтам со Ендру стоевме на плоштад и се смееме и ден денес како од другата страна стоеше еден дечко од Јеховини сведоци, од другата страна стоевме ние, он даваше едни памфлети, ние дававме други памфлети, он бараше луѓе да веруваат во неговото, ние баравме луѓе за да работат продажба, у суштина. И од тие причини наоѓавме млади луѓе кои што се амбициозни, кои што сакаат да работат продажба, затоа што го виделе Леонардо Ди Каприо во Wolf of Wall Street и тоа делува многу едноставно, као сите прават многу пари таму, и се мотивирани од тоа, меѓутоа немаат никаква вештина. А кога зборам никаква вештина, као имавме и се уште имаме као дел од академијата ни е како се праќа календар инвајт, како се користи Google календар, тоа се некои основни работи, меѓутоа каде некој би ги научил овде. И од тие причини прераснавме во академија. Иницијално ја имавме исклучиво од себични причини да регрутираме талент за кај нас. Меѓутоа со тек на време свативме дека отфрламе голем дел од популација. Не само во Македонија, ние работиме и регрутираме во Македонија, на Балканот и во Латинска Америка имаме членови во тимот. И многу често ни доаѓаа луѓе кои што се заинтересирани, меѓутоа кои што можеби не бараат моментално работа, бараат вештини, затоа што сакаат да променат кариера. Човек кој што работи во банка,
не можеби да си дозволи да остави моментално работа во банка и да влезе во нешто сосема непознато. А нашиот модел во тоа време беше таков, каде што ако сакаш да доеш на академија, it's a full-time job, Мгм. у суштина. Колкав ви е тимот сега? Рече дека насекаде сте, значи не е исклучиво во Македонија. 70 на луѓе сме, И а, full remote или имате и... целосно сме Мгм. ремоут. Имавме во почетокот имавме канцеларија, станот во кој што живее во тоа време, прво дневната стана канцеларија, потоа втората спална стана канцеларија, а после тоа јас и супругата моравме да се иселиме, идеме у друг стан. Јасно. Меѓутоа фати ковид и сите отидовме ремоут. После тоа пробавме да се вратиме, видовме дека нема резон и останавме ремоут. Имаме луѓе од Македонија, Србија, Косово, Босна, Никарагва, Мексико, Аргентина, Колумбија. Како изгледа академијата? Малку ме заинтересира целиот процес, зашто велиш дека сега веќе не мора да биде full-time job, може да биде нешто со кое што стекнуваш вештини кои што кога тоа што ти претребаат. Сепак продажбата е нешто што секој дневно го правиме, дури и несвесно. Што се учи? Освен овие ги спомена едноставните работи што едноставно немаш кај да ги научиш, што се учи и каков тип на вештини се стекнуваат? Така. Академијата е насочена кон обучување на лице за да стане Sales Development Representative, агент за развој на продажба. Во Tech World, во технолошкиот свет. На таа академија специфично е насочена кон одредена функција, значи оспособуваме луѓе за да извршуваат позиција која што е во последниве 10 години е меѓу постојано, ако отидеш на LinkedIn, ако има LinkedIn секоја година пушта Jobs Report за најбарани работи, постојано е во топ 20. Во Америка, во Европа, каде и да е, затоа што за нешто да се деси мора да се случи продажба. Од суштина. Нашата академија ги опфаќа сите елементи кои што се потребни за едно лице да можеме да го оспособиме за да влезе во таа кариера. Така да учи основи, како се дефинира Ideal Customer Profile, што значи у суштина ICP, што е Buyer Persona, каков тип на персони постои во една компанија во B2B settings. Имаш decision makeri, имаш инфлуенсери, имаш шампиони и кои се карактеристиките на секој од нив. Потоа во академијата имаме поставено модул каде што учиме за како се креира value proposition, како се идентификуваат проблеми кои што некоја компанија може да ги има преку open-ended или close-ended questions, и ги учиме како да користат технологија, за како да најдат идеални клиенти као компании, како да најдат лица во тие компании, како да најдат нивни контакт информации, како да пристапат кон телефонот како магична алатка и да започнат разговор со било кој во светот, како да користат имејл за да започнат разговор со било кој во светот, како да користат LinkedIn за да покажат на светот дека постојат, а во исто време да започнат конверзација. Ти имаш добро присуство на LinkedIn, меѓутоа многу мал број од луѓе во Македонија у суштина го користат во насоката во која што е наменета, у суштина. Јасно. Генерално на LinkedIn луѓето се издвојуваат тие што реално постираат и споделуваат нешто. Најголем дел се тука да конзумираат содржина, да бидат in touch со тие што смениле работна позиција и така натаму. Меѓутоа мислам дека дополнително да се развива како мрежа локално гледано, меѓутоа е прилично корисно, морам да кажам. Оно што сакам да си кажам сега, читав неодамна еден напис, пошто го спомена телефонот. Коледжи во САД почнале да нудат курсеви за Gen Z да ги учат како да зборуваат на телефон, како да телефонираат. Се соочувате ли со таква анксиозност од телефонски разговор? Ова го памтам и го кажувам како анекдота. У времето кога имавме канцеларии, сега ни доаѓа дечко кој што треба да го тренираме за cold calling, помлада генерација. И сега кога правиш cold calling, ти правиш 100 повици денеска, од тие 100 повици 95 не се поврзуваш со никого и ако имаш среќа тој ден ќе се поврзеш со 5 луѓе, од кои што 4 ќе ти кажат
губи се, не сум заинтересиран. На првото ало, кога дечково се поврза со другата страна, се онесести. Од анксиозност. Да, затоа што види, и во наше окружување секојдневно имаме пријатели, пријателки каде што нели треба да се јавиме да нарачаме пица, сме се собрали негде и сега као ај ти се јави, не ај ти се јави, не ај ти се јави, као на некој начин алатката на нас не делува застрашувачки, у смисло треба да се јавиш и да разговараш со непознато лице. Меѓутоа тренингот низ кој што го правиме ова за да ги истренираме луѓето на cold calling прво почнува од филозофски концепт, дека тоа е разговор меѓу две лица, бидејќи самиот факт дека ти треба да се јавиш на вајс президент во Кока-кола и да разговараш со нешто, самата помисла од тоа делува застрашувачки, затоа што ти си Ѓорѓи, кој што има 23 години од Струмица, и ти треба да разговараш со вајс президент во Кока-кола и ти да му понудиш на него нешто, као малце има дисконект у тој момент. Меѓутоа, кога ќе го сватиш дека нели тоа е разговор помеѓу човек и човек и дека ако тоа лице на тебе ти каже не те одбива тебе како личност, се одбива идејата која што ја нудиш, тогаш работите стануваат малце полесни. Сега, тешкиот дел е техниката како тоа правилно да се прави, како се отвара еден разговор, како се води тој разговор низ одредени прашања, кој што треба да биде ефективен, меѓутоа краток, затоа што cold calling-от, ти се јавуваш на некого ненајавен, сред ден му упаѓаш и треба да бидеш прецизен и концизен. Во академијата инвестиравме во AI технологија, се вика Hyperbound, партнери ни се во академијата, кои што имаат направено симулатор за вакви повици, каде што ние можеме да влеземе во алатката да креираме сценарио. Пример, Наташа, нејзината позиција е тоа, она има вакви предизвици со кои што се соочува на работното место, ова е тоа што ја држи будна ноќе, на што мисли, ова е твоето решение и како тоа решение ги решава овие предизвици, кликни старт и ти веќе разговараш со Наташа. И поставено е да има модули на тежина, levels of difficulties, така да за новите генерации е исклучително интересно, затоа што им даваш таа некоја форма на gamification, каде што они се чувствуваат, окей, играме видеоигра. А преку тоа учат многу важна вештина. И контролата е нивна. Да. Бидете го спомна овој момент на тренирање со вештачка интелигенција, како гледаш на вештачката интелигенција? Имаш искуство во блокчейн, целата нова технологија која што менува многу индустрии. Мислиш ли дека таа промени продажбата? Ти имаме ли комплетно самостојни продажни агенти со AI? Веќе имаме. Да, колку успешни би биле? Веќе имаме и имаме веќе докази дека се успешни. Сега, не верувам дека, мада ова е моje мислење, и можно е да не е точно, бидејќи никој од нас не знае што ќе се случи за 20 години со Artificial Intelligence, меѓутоа не верувам дека технологијата ќе го замени човекот во целост. Повторно мора некој да ја води таа технологија, и сега луѓето кои што ќе бидат успешни во наредниот период кој што следи, се луѓето кои што ќе совладаат како да ја користат таа технологија. У суштина. А ќе промени све. Спомена дека си го фатил вирусот на читање релативно рано. Што би препорачал? Што треба некој кој што сега размислува да влезе во предприемништво? Што би требало да прочита за да процени дали тоа е за него или не? Клише препорака, меѓутоа мислам дека е мастрит за било кој што размислува дали е или не е за предприемништво. Богат татко, сиромашен татко, Киосаки. Мислам дека тоа е класик. Тим Ферис, 4-Hour Workweek. Затоа што има еден интересен концепт за дигиталната економија и како да правиш пари на интернет.
мислам дека тие се две онака као мастрите. После тоа има еден куп книги кои што се доста Сами ти повеќе. излегуваат Да, сами после. ти излегуваат на основа на тоа што ќе најдеш интерес. И секоја книга која што е за личен развој. За крај, какви се плановите со Era Growth? Те растете, те се ширите, те менувате нешто можеби? Раснеме, се шириме. Моменталниот фокус ни е кон академијата, бидејќи сметаме дека во регионите во кои што функционираме имаме страшно талентиран талент, страшно талентирани луѓе, кои што би можеле да ги обучиме за оваа работа која што е високо барана, каде што се повеќе и повеќе компании почнуваат да го, зборам за американскиот пазар, бидејќи на тој пазар работам, меѓутоа се повеќе и повеќе компании почнуваат тоа да го сваќаат дека функцијата која што Sales Development Representative ја извршува и не е така комплексна, за да ти треба да плаќаш во Америка некого кој што е 3 пати или 4 пати поскап и тоа може да се аутсорсира. Аутсорсингот е нешто кое што има огромен раст и ќе продолжи да расте. Така да моменталниот фокус ни е кон оспособување на што е можно повеќе луѓе од нашите простори за да започнат кариери кои што ќе им дадат слобода, одредена форма на финансиска независност, затоа што е многу е добро да заработуваш во Америка, да живееш во Македонија, у суштина. И сакаме тоа да го приближиме до што е можно повеќе луѓе. Супер. Ви посакувам многу успех. Ти благодарам за разговорот. Фала, Наташа.